Па има 3, 2 динара леб окачен сега, тај што зимаме ние. Не бива у Берлин на пазарот да си. Германски цени. Не бива у Берлин на пазарот да си. Германски цени. Малку ќе стегне кај ишо, ќе прае математика, кој ќе ги земат платите и пензиите, за да може месецот да го прекара. Ќе поскапат ли белите пецива и лебот? Граѓаните на терен категорични дека да. Иако засега нема официјални најави дека овие производи ќе поскапат, сепак некои граѓани тврдат дека зголемување почувствувале уште сега. Велат, цените стануваат европски, а примањата македонски, па со оваа ситуација тешко ќе се поминува месецот. Биде тешко, кој нема пари, тешко него. Па ќе видиме сигурно. Ја сега баш видев, не е битно која фирма, гледам 34 динара, бе, сега 36. И не земаме од таму, а викам на друго место видам, а сигурно се качени. Најверојатно. Трговците гледат еден од друг, ако се качуваат цените за повеќе производи, одма преостанатите трговци гледат од нив и тие исто да и парират. Тоа е круг се поврзано, така да очекувам дека и белите пеца да ги качат, чим е качено више и преостанатите производи, грото од преостанатите производи. Ако наумиле ќе се качи и тоа непознати на колку сакат, они ќе качат. Они не се криви, народот е крив. Не купувам. Не купувам, едноставно не купувам, скапо. Не купувам, ајде види што ќе прави. Од штипските пекари истакнуваа дека е можно да има минимална корекција на цената на белите пецива. Според нивното мнение, засега не се очекува зголемување на цената на овие производи, но како што велат, има најави за минимален пораст, кој не би требало да се одрази на крајниот производ. Можно е да има некоја минимална корекција. Корекција, бидејќи има некое покачување во однос на ресурсите, како струјата и брашното се уште не е покачено. Има наговестување дека минимално ќе се покачи, меѓутоа тоа не би требало да се одрази на крајниот производ. Тоа покачување, ако има, секако на платите, ќе се одрази со некоја минимална корекција, да кажам, денар до два. Со оглед на тоа дека, еве, во Србија имам и, значи, информации дека лебот се покачи и пецивата, кај нас, дали тоа ќе се одрази, ќе видиме. Меѓутоа, како што реков, тоа ќе биде покачување денар до два, корекција, значи корекција. Инаку, како што дополнително потенцираа пекарите во Штип, лебот и белите пецива се покачени во соседните држави, но за среќа во Македонија цената е иста. И понатаму велат, ако има покачување на минималната плата, можно е да има мала корекција од 1 до 2 денари, што нема да биде значително забележливо.